Дечињата со песната „Вечниот Бог“ го најавија Христовото раѓање по штипските улици. Поворката тргна од црквата „Свети Никола“, а заврши на плоштадот „Слобода“, каде дечињата ги пречека градоначалникот Иван Јорданов и им подели пакетчиња. Прекрасно е чувството да по улиците во Штип се најави од најмладите дечиња со нејзините ангелски гласови Христовото раѓање. Бадниковата поворка помина по улиците во Штип, да носи радост во секој дом. Посакувам среќни божикни празници во сите домови, мир, љубов, благосостојба. Нека Христовото раѓање ги донесе и нека ангелските гласови допрат до секој еден од нас, за да имаме соживот, мир и благосостојба. Ова е седма година по ред како во Штип се организира Бадникова поворка, но за прв пат на плоштадот беше сместена поголема пештера каде се родил Исус. На наша голема радост, седма година по ред се организираат Бадниковите поворки во Штип. На наша голема радост, за прв пат денес ја имаме оваа пештерка на градскиот плоштад „Слобода“ со поголеми димензии. Имаме огромна бројка на дечиња, родители, членови на семејствата кои што се вклучија во Бадниковата поворка. Бадниковата поворка денес се случува во исто време во над 60 града и населени места во земјава. Освен во Штип, Бадникова поворка денес имаше и во Карминци, Кочани, Свети Николе, Виница и во многу други градови широм државата.